Цацо, ги прегледа новите закони? Ма каков закон? Сите закони ги знам на мал прст. Не е готово, зошто чекате? Како не е готово? Па пред една година истово ова му го кажав и на вашиот син. Ма не беше пред една година, па и не беше син ми, јас бев. Е, добро де, сеедно. Исто е. Ќе почекате уште малку. Малку повеќе од 15 дена. Да, верувам дека би ни требало повеќе од 15 дена. 15 дена. Ако надлежниот орган не издаде одобрение во рок од 15 дена од поднесувањето на барањето, барателот има право во рок од 3 дена да поднесе до градоначалникот барање за градби од втора категорија или до министерот за транспорт и врски за градби од прва категорија. Ако доставената документација е комплетна, градоначалникот или министерот за транспорт и врски се должни во рок од 5 дена да го донесат решението. Ако не го направат тоа, предвидена е глоба од 5 до 7000 евра за градоначалникот или министерот, а за службеното лице глоба од 1000 до 2000 евра. Тие подлежат и на кривична одговорност, а барателот има право да поведе управен спор пред надлежен суд. Во Македонија се гради брзо и лесно.